Велковски доби нова, многу одговорна позиција, шеф на одделот за борба против организиран криминал. Има ли работа за Велковски во начинот на кој што МВР ги додели последните лиценци за испитните центри? И знаете зошто ве прашувам? Затоа што дел од фирмите кои што ја добија лиценцата беа формирани само на неколку дена пред објавувањето на јавниот оглас. Не само за Велковски, туку за сите институции, веројатно и за обвинителството, ако процени дека треба да има постапка, Министерството е отворено во делот на овие огласи. Сакам да кажам дека и оваа констатација која што изнесувате, апсолутна манипулација. Ако 7 дена пред огласот формирате сите фирма, фирми, тоа е веќе... Видете, сите фирми до една кои што конкурирале на огласот се нови фирми. Ќе ми дозволите да бидам малициозен, неодамна изјавивте дека ги имате расчистено сите напади што се случиле врз новинари. Сакам да ве прашам, ист однос ќе имате и кон вчерашниот инцидент со вицепремиерот Ангјушев, кога фрлил фломастер кон новинари? Ако биде пријавен, ќе имаме исти однос, зошто да немаме исти однос?